Треба, ако се малце нормални, веднаш да дадат оставка. Зашто брат ми никого не мрази, цел македонски народ го сака, у Хаг ја одбрани Македонија, само Љубе и еден војник од Босна се пуштени прави. Друго, све е затворено. И овие негови Македонци за ништо го затворија, зашто бара правда и добар живот за Македонија. Викаше: „Македонија, сестрички, ќе ја направам Швајцарија.“ Ние викај: „Немој, брат, овие ќе ти направат проблем.“ „Не можат да ми направат, не сум крив.“ И еве што му направи. 4 години, тие четири ги седеше, ама не ги жали што ги седел у Хаг. Ама ова за џабе. Ако малце имат свест и совест, треба да не се појават пред македонскиот народ. И други работи што ќе излегуваат. Што да кажам, друго, ние се секираме. Сестри, три сме, еден брат ние. Што да правиме? Од дете тој е таков. Цел народ го сака и никого не мрази. И сеа не ги мрази. Тој не знае да мрази луѓе. Затоа пати. Тоа е проблемот негов.